Приедор е можно наскоро да се најде на листата градови побратими на Штип, објави денеска амбасадорот на Босна и Херцеговина во Македонија, Драган Јачимовиќ. Знамо да је општина Штип позната. Знаеме дека општина Штип е позната по текстилот. Исто така и општина Приедор е еден голем индустриски центар во Босна и Херцеговина, во непосредна близина на босанско-хрватската граница. Град со 120.000 жители и мощна развиена индустрија. Најважно за нас е зближувањето на луѓето од двата града, но и економските субјекти и сѐ што оди со тоа. Али ево, трудит ћемо се прије свега да повежемо добре људе, а самим тим и посао што иде уз то. Веста за можното воспоставување на деловни и други фирми на релации на соработка со овој босански град ја потврди и градоначалникот Благој Бочварски. Ќе можеме да разменуваме искуства, да аплицираме заедно кон одредени европски фондови, преку кои што ќе прибереме што е можно повеќе европски средства за подобрување на квалитетот на животот на нашите граѓани. Тоа е нешто кое што јас сум убеден дека можеме, знаеме и дека заедно ќе го направиме со цел поквалитетен живот на сите наши граѓани. Амбасадорот и домаќинот Бочварски денеска разговараа и за други заеднички теми од областа култура, економија и спорт. За време на работната посета, амбасадорот Јачимовиќ го посети Мултимедијалниот центар Киро Глигоров, како и Народниот музеј. Останатите детали околу заокружување на процесот на збратимување на Штип и Приедор наскоро ќе бидат дел од работните обврски на Мешовита комисија, чии членови ќе бидат како од Штип, така и од Приедор.